Добар ден. Ново издание на Вестите од културата. Да погледнеме што ја одбележа оваа работна седмица. Во кафе книжарницата Буква се одржа промоција на новата стихозбирка на Исток Ј. Улчар Бела. Раст е ние, во издание на Илика. Промоцијата се одржа во склоп на 5-тото издание на Скопскиот поетски фестивал. Стихозбирката Раст е ние на авторот Исток Ј. Улчар Бела беше промовирана во рамки на 5-тото издание на Скопскиот поетски фестивал. Книгата во издание на Илика е 6-та книга песни со претходно необјавен материјал од Улчар, за прв пат објавувајќи под своето уметничко име Бела. Темата на книгата е јазична игра со структурата, можеби редефинирање на некои норми поетски. Интересно е тоа што тематски почетокот и крајот се најразбирливи, додека средината е најотворена за интерпретација. Раст е ние. Има интересен наслов. Што значи насловот и која е пораката која што ја испраќате на вашата читателска публика? Насловот е одбран со цел да биде предизвик за препејувачот, бидејќи тој поднасловот на книгата и сите песни се во некоја комплицирана, помалку или повеќе структура за препејувачот и сакав и насловот да биде еден таков може би ребус или како и да се опише. Пораката е дека пораките често во поезијата, барем во денешно време според мене, знаат да бидат преценети, во смисла дека значењето не секогаш мора да е доминантно во поезијата, некогаш формата и начинот на кој се стигнува до самава песна е поинтересен или поважен отколку тоа што има вистински да се каже, бидејќи во поезија повеќето работи се веќе кажани, но посебно во македонскиот јазик играта со форма е речиси целосно занемарена и ова е како некој поттик кон поетите од сите генерации да обрнат повеќе внимание можеби на тоа, бидејќи ќе откријат дека доста забавен е и светот на формата покрај светот на содржината. Исток Ј. Улчар е германист-филолог, автор е на досега 6 објавени книги песни, меѓу кои Сенки низ циркускиот шатор, Интензивен курс по агонија, Порој од пепел, како и на еден словенечко-македонски поетски избор, независното издание Лидија на брегот. Добитник е на првата награда на фестивалот Бдење на кокински мугри за песната вежба, подоцна објавена во поетската колекција Молок 2. Во рамки на манифестацијата Недела на македонската култура во Македонскиот културно-информативен центар во Тирана беше отворена изложба на слики со традиционални македонски носии, а беше одржана и промоција на книгата Монографија за македонската народна носија на авторот Владимир Јаневски, посветена на овие културни богатства. На изложбата и промоцијата на монографијата на македонски народни носии беа представени парчиња облека и приказни, живи сведоштва на македонската историја, традиција и идентитет. Во рамки на Неделата на македонската култура во Тирана се одржа и презентација на македонски вина. На Меѓународниот ден на танцот 29 април во Македонскиот народен театар беше отворено 21-то издание на најголемиот фестивал за современ танц Танцфест. На свеченото отворање традиционално беше доделена наградата Менада, годинава за Роксан Стојанов, балерина со македонско потекло, ѕвезда на Париската опера. На отворањето премиерно беше изведена Идентитет и будење, третото и последно дело од трилогијата Идентитети, со што се одбележа 45 годишниот јубилеј на уметничката кариера и творештво на Рисима Рисимкин. Фестивалот ќе трае до 13 мај. Оваа награда за мене е голема чест. Сакам да ги
заблагодарам сите тука што работат за фестивалот Ресима Ресимкин, што сакаа да ме наградат од ова менада. За мене е признание за мојата работа, мојата уметност и признание исто за целиот пат од кога сум почнала балет тука во Скопје. И тоа има и посебна врска за мене, затоа што сум од Македонија и тоа ме поврзи со мојата уметност меѓу моите две татковини. Париската опера сме многу зафатени. Сега сум денес ми дадоа дозвола за да дојдам за оваа награда, зашто подготвуваме за еден балет што се вика Силвија. Ќе имам главната улога што е Силвија. Првата ќе биде 8 мај. Ама мојот директор знае дека оваа награда е многу битна и знаеше дека сакав тука да бидам денес. По повод 73-тиот роден ден на големиот драмски автор Горан Стефановски, кај спомен клупата во Дебармаало се одржа настанот Горан е тука. На местото каде што во 2019 година беше засаден чинар во негова чест, љубителите на театарот, пријателите, семејството и почитувачите на делото на Стефановски се собраа да му оддадат почит. Со своји настапи се приклучија и пријатели од неговата младост, актери и уметници, а се читаа и одбрани текстови. Настанот беше збогатен со музички сет на Игор Стефановски, синот на драматургот, пантомима на Дарко Велиќ, настап на групата Аудио Скопје. Стефановски зазема значајно место во современата македонска книжевност и се смета за еден од најистакнатите македонски драматурзи. И тоа е се што ви подготвивме за ова издание на Вестите од културата. Ви благодарам на вниманието.